Неправите го тоа што не сакате да ви биде направено. И вербалното, и физичкото насилство се всушност психолошко насилство врз една индивидуа. Булингот е во подем, особено меѓу адолесцентите, и доколку системски не се решава, младите луѓе стануваат деструктивни личности. Да се вклучиме како решавачи на проблемот со насилството врз и помеѓу децата, да ја потикнеме свеста и да се стави крај на истото, велат познавачите на проблематиката. Тоа е повеќе детето изложено на семејство, на насилство во семејството, а тоа е поголема веројатноста дека или ќе стане жртва на насилство или самата ќе врши насилство кога ќе порасне. Се гледа дека ако успеете да создадете на средина на смиреност, ако е се смирено, ако децата чувствуваат дека припаѓаат на училиштето, бидејќи честопати насилството во училиштето е резултат на несмиреност, на една нервоза кај децата во други делови на нивниот живот. Секојдневно сме сведоци на тензии. Недостатокот на љубовта од фамилијата се манифестира во класот, како што вели изреката дека се тргнува од семејството. Родителите треба да им бидат пример на децата, но и училиштето како втор дом, а наставникот како втор родител. Треба да биде инспирација за позитивна промена, но и тој е психолошка жртва, велат психолозите. Нетрпението меѓу наставниците се рефлектира и врз децата, велат тие. Мојот искуство кажува следно, дека деца соочени со булинг во континуитет имаат страшни последици во животот и во нивниот раст и развој, дури оди понатаму до само повредување, до обид за одземање живот и до неуспешен крај ствари, обидот сега станува и одземање на собствениот живот. Но ми е мило што се почесто и почесто почнува да се зборува за насилството. Не ми е мило што ми имаме потреба зборување за насилството, бидејќи не би сакала да постои, но се буди свеста. Булинг, насилство, сексуално злоставување, сите тие наивни секојдневни шеги, закачки или испади, никого не го оставаат рамнодушен. Затоа да ги кажуваме правите нешта и да се однесуваме на вистинскиот начин. Решение е разговор дома, а потоа и во училиште, како и да се лоцира каналот на проблемот и отворено да се разговара за него.